Пред нас се локалните избори. Ова се исклучително важни избори за иднината на Македонија. Ние предупредуваме и предупредувавме многу пати досега за доста предизвици со кои може да се соочиме, но сѐ уште има време за акција. Со пенкалото и гласачкото ливче се одлучува за судбината на твоето место, на твојата општина и на твојата земја. Еден ден, многумина од вас ќе се прашуваат дали го направивте вистинскиот избор, дали ги искористиле сите можности кои им биле дадени. Сите ние заедно имаме иста мисија. Низ вашите животи ќе се соочите со доста работи кои реално нема да ви изгледаат фер кон вас. Ќе сфатите дека некогаш ви се случуваат работи кои воопшто не сте ги заслужиле и кои не секогаш ви се гарантирани. Но мора да се подигне главата, да се фокусираме на проблемите, да земете длабоко воздух и да почнете и да продолжите силно да се борите. Никогаш, никогаш не се откажувајте. Никогаш, ама баш никогаш, не се откажувајте од вашата верба, од вашата идеја, затоа што таа е вистинската. Таа е чиста и чесна. Никогаш не се предавајте. Никогаш не се повлекувајте. И никогаш, никогаш немојте да престанувате да го правите тоа што мислите дека е најправилно за вашата држава. Ништо за што е важно да се живее, до ништо такво не може да се дојде лесно. И колку поправедна е вашата битка, со колку поголема опозиција и противници ќе се соочите, во вашите срца ќе ги имате запечатено вредностите на посветеност, на достоинство и на жртва. Мора да истапиме сите заедно пред светот и да ги претвориме нашите надежи и соништа во работа. Македонија, колку и некој да сака да не е така, е земја на вистински верувачи. Затоа што уште од дамнешни времиња нашите луѓе на овие простори верувале. Верувале кога го пишувале Крушевскиот манифест. Верувале кога чекореле по шумите во светските војни. Верувале кога ја прогласувале независноста. Верувале. Ајде сите заедно да ја создадеме новата приказна за Македонија, новата ера. За земја на совладливи предизвици, на длабока верба, на големи соништа, на достоинствени почетоци. Идната генерација на македонски граѓани никогаш, никогаш не смее да се откажува. Ќе има времиња од нашите животи кога ќе сакаме да се откажеме. Кога вие, нашиот народ и сите ние, ќе си речеме: „Попусти се нашите желби и соништа, залуден е нашиот труд.“ Но не, ова не се тие времиња. Никогаш, никогаш не се откажувај. Никогаш не се откажувај од тоа што верувате и од луѓето кои се со вас.